Денес сме во посета во село Галичани, да видиме до каде е стигнато со градежните работи, имено со тампонирањето на улиците кои што водат и патиштата кои што водат до нивите и околните делови на селото, каде што има потреба од тоа. Вчера се работеше во село Беровци, а од идната недела тоа ќе се прави во село Межучиште и Кадино село. Мислам дека тоа што им го ветив на граѓаните, дека ќе направиме патиштата до нивите, за да можат слободно и безбедно да одат, да патуваат и да им помагат при својата работа за сѐ она што им е потребно на граѓаните. Мислам дека и во иднина тоа ќе го правиме. Она што треба да се случи и во наредниот период, после 30 септември, кога ќе имаме можност да ги користиме и предпристапните фондови од Европската Унија, каде ни се нудат многу големи можности, тоа ќе го направиме уште повеќе, уште со повеќе средства, само да спомнам дека во наредната година за таа намена ќе има околу 90 милиони евра во Република Македонија и секогаш и во иднина тоа ќе го правиме, затоа што тоа им е потребно на граѓаните. Јас се надевам дека и после 30 септември, после излегувањето и гласањето за референдумот за Европска Македонија, овие активности ќе ги зголемиме за граѓаните да живеат подобро во Република Македонија и во Прилепска општина. Ние во населеното место Галичани се соочуваме со проблемите со пристапните патишта до нивите, значи до сега со тампонирањето на овие улици околу две години не се тампонирани. Значи сега благодарение на градоначалникот и локалната самоуправа дојдовме до овие патишта, значи се направени во добра состојба, па по време треба да ги асфалтираме овие улици. Ветено ни е од градоначалникот за канализација во населеното место, пак се надеваме во најбрз можен рок да се направи канализацијата. Прво ние му се заблагодаруваме на градоначалникот што денеска оддели време и дојде нас да не посети во нашето село. Нашето село со многу доста проблеми, мислам, се соочува, али најважното е пато. Патиштата, канализацијата и по можност, нашето село припаѓа на приградска населба, во иднина, ако може урбанистички да се урбанизира, односно урбанистички план, бидејќи ние најблиску сме до градот. А инаку за патиштава кај нас многу се запоставени и се надевам дека ова локална самоуправа, односно ова локална власт, нема селективно да пристапува кон населението и така да ќе се асфалтира сите патишта кај што има потреба луѓе без разлика на која политичка партија припаѓаат. А бидејќи претходната гарнитура селективно работеше. И се надеваме дека, ние полна доверба имаме во градоначалникот дека тој тоа ќе го оствари што го вети, меѓутоа нормално со наша помош, кој што стоиме во секое време зад него и се надеваме дека населението од село Галичани ќе биде задоволно од оваа локална самоуправа, односно воопшто од постоечката гарнитура.